со одлука на Државниот јавен обвинител, формирана е привремена комисија за следење на евентуални противправности поврзани со извршување на кривични дела од глава 16 од Кривичниот законик, кривични дела против изборите и гласањето, а кои што се однесуваат за оваа комисија ќе има за задача да ги следи евентуалните противправности поврзани со извршување на овие кривични дела за време на организирањето и спроведувањето на референдумот од 30 септември 2018 година. Оваа комисија во континуитет ги следи сите активности поврзани со организирањето и спроведувањето на референдумот од 30 септември 2018 година. Како што веќе ве информиравме и преку соопштение, во оваа комисија членуваат членови од сите четири виши јавни обвинителства и има еден член од Основното јавно обвинителство Скопје. Со тоа го покриваме целиот терен низ државата. Дадени се задолженија на сите основни јавни обвинителства да на 30 септември 2018 година, денот кога се одржува гласањето за референдумот, покрај редовните дежурства, да има и дополнителни дежурства од страна на основните јавни обвинителства, се со цел навремено делување доколку евентуално има сторени кривични дела кои што се содржани во глава 16 од Кривичниот законик. Воспоставена е дневна комуникација со сите основни јавни обвинителства. Исто така сакам да ве известам дека е воспоставена комуникација редовна и со припадниците на Министерството за внатрешни работи, кои што исто така на денот на 30 септември ќе бидат на терен на сите избирачки места низ државата и доколку евентуално има сторено некое кривично дело, за да не известат за истото и што е можно поскоро ги обезбедат сите докази кои што ни се потребни нам како обвинителство. Користам прилика да ве известам дека електронската адреса која што е отворена за потребите на оваа комисија е отворена. Во оваа прилика упатувам повик до сите граѓани на Република Македонија, до граѓанските организации, невладините организации, до политичките партии, до домашните и меѓународните институции, да сите тие кои што ќе ценат дека евентуално има неправилности поврзани со организирањето и спроведувањето на референдумот од 30 септември 2018 година, истите да ги пријават на посочената адреса, за да можеме ние превентивно да делуваме по евентуалните пријави кои што би следиле до кај нас. За сега атмосферата е мирна. Се надеваме дека како што привршува кампањата за организирањето и спроведувањето на референдумот, исто така во ваква мирна атмосфера ќе се спроведе и референдумот на 30 септември 2018 година. Меѓутоа, ние будно следиме секоја активност. Исто така би користил прилика да ве известам дека досега има една единствена пријава поднесена до обвинителството, поврзани со активностите за референдумот од 30 септември 2018 година. Пријавата е поднесена до Основното јавно обвинителство Скопје, меѓутоа истата е препратена на надлежност до Основното јавно обвинителство Куманово и по истата се постапува. На што се однесува? За кривично дело подкуп при избори. Дали е тоа на ВМРО пријавата за Реков, од една политичка партија. До сега? Ајде. Имаше информација во изминатите денови од партијата Единствени за Македонија од Јанко Бачев дека има записник и излегува со записник во обвинителството за загрозен сведок Ц1 кој што дал некаков исказ во контекст на нивната кампања која што е бојкотирана и така натаму. Имате ли информација за За се друго, надвор од активностите за кои што е формирана комисијата, би ве замолил да се упатите до службата за односи со јавноста при Јавното обвинителство на Република Македонија, ќе добиете соодветен одговор.